Нови шкафчиња со цртани ликови ги красат гевгелиските детски градинки. Општината објави дека објектите на детската градинка во Гевгелија се подготвени за дечињата по неколкумесечните зафати за реновирање и доопремување. Градоначалникот на Гевгелија Поцков вели дека се чека да се дозволи да се отворат градинките и дечињата да влезат во новите простори. Па, градинките се спремни, чекаме, значи, протоколите беа јасни и сега чекаме насоките од Министерството за труд и социјала за отпочнување, конечно отпочнување. Дадовме ние некоја бројка колку може да бидат сместени по тие протоколи. И информирано Министерството на време и нормално направивме припреми за децата, доколку, кога ќе проработат градинките, условите бидат подобрени, тоа е и во изборната програма, тоа е и заложбата и моја и на директорката на градинката. Навистина доста инвестиравме во овие 3 години мандат. Ова сега што лето го правиме беше замена на столарија, на шкапчиња, на креветчиња, во сите три детски градинки во Гевгелија. Мислам, детски градинки, кога зборам, една централна детска градинка со два клона, Цветови, Сунчогледи и Детска радост. И беа исто така почнато од пролетта, сега заврши во градинката Сунчогледи реновирањето на зидовите со, заради тоа што таму имаше стар ламперај, и, значи, добро реновирање на зидите со изведување на молјарајски работи. Така да сето тоа е направено, спроведено успешно тендерот и се надеваме дека доколку отпочнат со работа градинките како што е најавено од 1 септември, дека децата ќе имаат поубав престој. Сето тоа е од средства, од сопствени средства на детската градинка и последната инвестиција замена на столаријата и ова друго што го зборев е околу 2 милиона денара на тендер. Согласно протоколот за работа, градинките во општина Гевгелија располагаат со просторни капацитети за згрижување на 410 деца на возраст од 8 месеци до 6 години, чии родители се вработени и не може да отсуствуваат од работа. Од градинките во Гевгелија нагласија дека протоколот налага и прегрупирање на децата, поради што во групите до 6 и 15 деца ќе има мали отстапувања во однос на возраста на децата.